Бисмиллахи-рахмани-рахим. Вие го слушате петтиот дел од книгата Потребата од имам. Авторот на оваа книга, Хазрети Мирза Гулам Ахмад, чесниот основач на светски раширениот Ахмадија муслимански джемаат, роден во Кадијана, село во руралниот регион на Пенџаб, Индија, бил од Бог одреден реформатор на подоснежното доба на ветениот Месија и Мехди. Бил пратен од Бога како исполнување на претскажувањата содржани во Библијата, чесниот Куран и хадисите, со посебна задача на повторно откривање на исламот во неговата првобитна форма и убавина, и луѓето да се вратат кон нивниот создател. Ова книга е напишана само за 1 ден и половина и е печатена во печатницата Дија ул Ислам Кадијана под надзор на Хаким Фазил ул Дин Пхервија, собственик и менаџер на печатницата. वक्त कम है बहुत है काम चलो मल्क जी हो रही है शाम चलो वक्त कम है. Вистинската објава е посведочена со сите внатрешни способности на човекот, кои се просветлени со нова божествена светлина. Тој ги увидува промените во себе, неговиот претходен живот умира и започнува нов, и тој станува посредник на сомилост за целото човештво. Вистинската објава не се завршува со еден единствен глас, бидејќи Божиот глас поседува непрекинатост. Он е најпријатен. Он му говори на секој кој го благословува со своето внимание и одговара на неговите прашања. На неговите дови веднаш му е одговорено, иако понекогаш може да се случи прекин. Примателот на вистинските објави никогаш нема да биде кукавица и не му е страв да се соочи со противникот кој тврди дека прима објави, без оглед на тоа колку е непријателски расположен. Тој знае дека Бог е со него и дека он ќе стори се неговите противници да претрпат срамен пораз. Вистинската објава е средство за разбирање на духовните реалности и науки, бидејќи Бог не сака примателите на своите објави да ги држи неупатени и да бидат лишени од знаења. Вистинската објава ја пратат и многу други благослови. На оној кому му е упатена објава од Бог, небото му принесува чест и углед, кој вдахнува самопочитување. Сегашното доба е толку расипано, што поголемиот дел од филозофски расположените личности, природнонаучниците и следбениците на Брахма верата ги негираат објавите на овој вид. Многумина заминале од овој свет, а биле во состојба на негирање. Но вистината останува вистина, дури и ако целиот свет ја негира, а лагата останува лага, па макар и целиот свет да ја прифати. Би било бесмислено за оние кои веруваат во постоењето на семокниот Бог и го сметаат за управувач на Вселената и знаат дека он се гледа, се слуша и се знае, дека после прифаќањето на ова на такво ниво сепак ја негираат неговата способност, дека он исто така изборува. Зарем не може да зборува оној кој гледа и знае и чие знаење го опфаќа секој момент, без помош на било какви средства? Исто така погрешно е да се каже дека неговиот атрибут за говор, иако действувал во минатото, повеќе не делува, и како тој негов атрибут да е работа од минатото и повеќе не постои. Таквото верување создава безнадежност. Ако некој од Божите атрибути всушност стане вишок после извесно време и не остане ниту трага од него, тогаш сите негови други атрибути исто така стануваат неизвестни. वक्त कम है
बहुत है काम चलो Тешко им е на таквите умови и таквите верувања. После прифаќањето на сите атрибути на семокниот Бог, тие земаат нож и го вадат виталниот, главниот дел од овие атрибути и го отфрлаат. Жално е дека ариите, хинду секта, ставиле печат на Божјата објава после ведите, а и христијаните го сториле истото, како да човештвото имало потреба од очигледна објава за своето просветлување и духовното знаење само од времето на Иса алейхи селам, а дека идните генерации се толку несрекни затоа што се трајно лишени од тоа. Факт е дека човекот секогаш треба да има директно искуство и лична проникливост. Религијата може да се преживее како живо знаење, единствено само ако атрибутот семокниот Бог да продолжи да се манифестира. Инаку таа станува само приказна и бргу изумира. Дали може човечката свест да прифати таков неуспех? Како може милоста на семокниот Бог да ја затвори вратата на објавите кон нас, кога сме подкрепени со такво потполно и совршено знаење, кое не е можно без Божите обраќања и без величествените небески навестувања? Дали нашите срца се промениле во овие времиња, или Бог станал поинаков Бог? Ние признаваме дека објавата, која му е дадена на некој човек, некогаш и некаде, може повторно да го снабди и освежи духовното знаење на милиони, и дека не е неопходно секој поединец да ја прими, но никогаш не можеме да признаеме дека објавата ќе биде потполно отстранета и ние ќе бидеме оставени само со приказни за кои никогаш и никој не посведочил. Јасно е дека кога нешто трае и после 100 години во форма на приказна и нема никаков свеж пример за своја потврда, повеќето личности од филозофската фела нема да прифатат такви приказни без силен доказ, посебно кога тие се однесуваат на феноменот кој се смета како спротивен на расудувањето во оваа време. Затоа со тек на времето луѓето со филозофското размислување ги исмејуваат таквите чуда и воопшто не им верувале. Тие се потполно оправдани во ова, бидејќи длабоко во срцето чувствуваат дали Бог е истиот и дали неговите атрибути се непроменети и ние имаме исти потреби како и порано, и ако секоја душа бара духовно просветлување, зошто тогаш објавата престанала? Милион хиндуси станале атеисти, бидејќи нивните водачи постојано ги учеле дека објавата престанала за милион години. Нивните срца биле нападнати со мислата дека ако објавата на вистина е вистинска, зошто престанале после ведите? И ако нивното доба има уште поголема потреба од нова објава, од Пермашвар. Поради тоа, атеизмот земал замав во земјата на ареиците и затоа ќе пронајдете 100 секти во хиндуизмот кои ги исмеуваат ведите и ги негираат. Некои од нив се дженимат и сики, кои се одвоиле од хиндуизмот од слични причини. Поради тоа во хиндуизмот 100 предмети се сметаат како еднакви на Бог. Тука постои изобилство на верувања во многубоштво и тешко е да се најде било каков прак од Пермашвар. Исто така, тврдењето дека ведите се основани од Бог се сведени само на неоснован мит од пред многу години и не е подкрепен со никакви свежи докази. Затоа, ортодоксните сики не веруваат во ведите. Во врска со тоа, еден представник на сиките на 26 септември 1898 година напишал напис за Акбар е Ам, во кој наведува изреки од Грант, света книга на сиките, да докаже дека Калсас, сиките, не веруваат во ведите и дека на тој начин го подучувале и гуруто. Во Грант се наоѓаат строфи кои наведуваат на заклучокот: не верувајте им на ведите, и потоа е кажано: ние не сме следбеници на ведите и не ги прифаќаме.
कम है। Вистина е дека овој писател јавно не покажува ниту приврзаност кон честниот Куран. Причината за тоа е што сиките не знаат за исламот и не се запознаени со светлината со која се мокниот Бог го обкружил. Поради неукост и предрасуди не знаат ништо за светлината со која честниот Куран е обвиен. И како заедница, тие се поблиску до хиндусите, одошто до муслиманите. Инаку, да го следеле завештанието кое Баба Нанак Сахиб го оставил испишено во својата Чола Сахиб, односно нема друга вистинска религија освен исламот, за нив тоа би требало да биде доволно. Навистина, жално е да се занемари толку важно завештание на толку света личност, бидејќи Чола Сахиб представува единствен наследник на Баба Сахиб, оставен кај Калсас, сиките. Што се однесува на строфите на Грант, тие се собрани многу покасно и истражувачите воопшто не веруваат во нив. Само Бог знае колку и што тие промениле во нив и кои се луѓето чии дела се соберени таму. Во секој случај, ова не е она за што ние дискутираме. Нашата цел е да истакнеме како постои постојана потреба од свежа објава за верата на луѓето, да се одржува постојано свежа. Таквите објави се препознаваат по својата веродостојност, бидејќи никаков шејтан, демон или зол дух ја нема оваа веродостојност, освен Бог. Објавата доверена на имамот на ова доба им дава доверба на верувањата на другите објави. Веќе кажавме дека имамот на ова доба во својата природа има внатрешна моќ на имаматот и снабдувачот го опремува со одликите на водач. Божиот начин е тој што он не сака да го гледа човештвото поделено и растерано. Онака како што вклучил еден број на планети во сончевиот систем и на сонцето му ја дал врховната власт над нив, така он обичните верници ги опремува со светлина според нивниот духовен статус и имамот на ова доба го одредува како нивно сонце. Ова Божја пракса во толкава мера е застапена во неговото создавање што дури се наоѓа и меѓу пчелите. Тие исто така имаат имам, познат како Јасуб, матица. Во светските кралства исто така се мокниот Бог сакал народот да има водач, емир или крал. Нека е Божјото проклетство на оние кои се отпадници и не му се покоруваат на амирот наспроти Божјата наредба. Покорувајте му се на Аллах и покорувајте му се на пратеникот и на оние кои имаат власт над вас. Во световните изрази Улул Амр значи крал, а во духовниот начин на изразување тоа значи имамот на своето доба. Бидејќи со нас е секој оној кој не е против нашите цели и е корисен за нашата вера, мојот совет на джемаатот е британската управа да ја сметаат како Улул Амр и искрено да и се покоруваат, бидејќи таа не се вплеткува во нашите верски цели. Ние всушност се чувствуваме сигурни во нивното присуство и било би неискрено од наша страна да не ги признаеме британците кои ја помогнале нашата вера на начин на кој дури ниту муслиманските управувачи на Хиндустан не успеаа да го овозможат. Некои од овие управувачи на свој кукавички начин ја напуштиле провинцијата Пенџаб. Резултатот од тоа е што ние и нашата религија поднесоа големи маки и малтретирања од разни управувачи на сиките. Така дури и извршувањето на намазот во џамиите и учењето на езанот станало тешко. Исламот како религија бил мртов во Пенџаб. Тогаш дојдоа британците и со нив се врати нашата среќа. कम है, बहुत है काम, चलो मलग जी हो रही शाम, चलो
वक्त कम है। Денес го завршивме 5-тиот дел од книгата Потребата од имам. Еселаму алейкум.